спремете се за финалето. Ке немате работници, ке мора да ги платите, да ги чувате како да ви се фамилија. И повеќе од фамилија, како во Јапонија ке треба да ги чувате. Не се надевајте дека тачили овој црпко ке ви донесат ефтина работна сила од Сирија или Афганистан. И Господа може ќе избега од овде, бе. Концентрирайте се на постарите граѓани, платете ги достоинствено. Младите виши онака не ве клацкаат и со право не ве клацкаат. Чоп! Пет сургун Auf Wiedersehen. Започнате процесот. Auf Wiedersehen. Овие млади ќе го вратат сјајот на Македонија, во тоа ви ветувам. Затоа што не клецкаат жива сила, а ако не ги почитувате, ќе го јадете дебело. Ќе го јадете. Путин, а Путин звони. Ке му се јавам после. После ќе му се јавам. Стај го на холд, на холд стај го. И поздрави го. Само да завршим добар. Е! Ако не ги почитувате младите, како реков, ќе го јадете дебело. Кај да е од како ќе пропаднете, а тие ќе сгазат, ќе отидат нели надвор, ќе дојдат после тоа овде и ќе ве купат со се партали. Со се гаќи ќе ве купат, нели ако ви останат гаќите, нели однапред жуто од позади кафеа. Висле чеф гол. Викам докторе, да и соблечам маицава патикеви и чорапиве. Нет, нет, ти слече тотално гол. Викам, ова е тотално отиден. Абе, викам, замисли Путин да имаше хемороиди. А сигурно има, пошто знам дека се добивале на нервна база. А Путин многу се нервира кога ќе поминат месец дена, а нема да затвори некој од рускиве тајкуни што не му плакеат рекет. Мислам, исто е како кај нас, потпуно. И замисли Путин така со хемороиди да отиде кај овој доктор Винокуров, која сега, и доктор Винокуров да му рече: товариш Путин, так, так, буде све нормално, вислечет гол. Каде бе на Путин вислечет гол, бе? Па Путин тепа мечки. Путин фаќа змии со голи раце. Путин днюри. Путин вози точак. Путин слуша техно. Каде бе на Путин вислечет гол, бе? Знаеш ли бе, докторе Винокуров, шо ке ти се случи ако ти на Путин му кажеш вислечет гол? Па има да те снема бе до пролет. Цела зима ке бидеш маскиран у снешко. Ке те најде дури у јуни месец кога ке почне да се топи тоа снегот и у руските вестници ке пишуе: пронајден доктор Винокуров у ноември излегол да купи цигари, али пошо било многу ладно, застанал да припали една и станал снешко. Е, јеби га, Русија, ладно е тоа. А ја да не јадам гумна и мене да ме направат снешко. И така ја му викам, нели, на овој на доктор Винокуров, уште еднаш викам: докторе, цел да се соблечам? Но, руска медицина сказала цел. А, викам, затоа е прегледов 4500 денари, пошто се соблакаш у гул-гол. Викам, па добро, тоа е нормална цена, ако можам ја кај оваа матичнава за диши-диши, која немам плави картони, да платам 600 денари, зашо? Зашо кај овој нели не би платил 4500 денара? Ја така стојам у гул-гол пред рускиот доктор, а он покажува со тоа прстот на матовечкиот стол и ми вика: ти спружил се тук на стола. Викам: докторе, чите ми од усни. Нема шанси. Нема шанси да легнам на мртовечкиот стол, ке мора да ме прегледуеш стоечки, ке стискам зуби. Довој, довој, ми вика, спружил се тук на стола. Не бе, викам, докторе, ај шо ме соблече, тоа некако ќе опребродам. Ама да легнам на мртовечкиот стол, бе, нема теорија. Но, ја ти би ја сказал, па че му ти легнал гол на мртовечки стол. Е, зашто бе, му вика, мај кажи, треба ја со хемороиди да легнам гол на мртовечки стол? Так, так, ја тебе сказал, па че му? Слиши ми, ми вика. Товариш, стола многу хладан. А руска медицина сказала да ребетен мозак контролираат твои красиви мальчики хемороидочки. Ка ти спружил се гол на стола, твој организам добил шок. И ребетен мозак сказал на твои красиви мальчики хемороидочки да се повлечаат за увек. И твои хемороидочки капут. Ао, викам, има логика. И Хитлер така од ладното капут. Е, викам, докторе, па шо не кажа одма бе, ако так руска медицина сказала? Ја се соблакам гол, легнав на тоа мртовечкиот стол. Леле, луѓе, столот беше поладен од надгробен споменик на сибирски гробишта за Нова година.
Абе, која легнав, заборев зашо дојдов и кого барам. И така лежам едно 15 минути, која стануе овој доктор Винокуров и ми вика: «Товариш, ја свршил, ти станал». А зашо бе, викам, докторе, да станам? Па мене ми е многу убаво да лежам гол на мртовечки стол. Па тоа му доаѓа као ново сексуално искуство за мене. И не знам како, ете, станав и не знам како стигнав до дома. Али кога стигнав дома, знам дека по неколку дена пак ми проработаа хемороидите, и ја цурик назад кај Винокуров, нели да направам рекламација на газов. А од него ни трага ни глас. Доктор Винокуров пред 3 дена се изгубил во непознат правец. Ја тогаш сватив дека он мене ми зема 4500... Until finally we find the antidote. The antidote, the absolute antidote called Vladimir Putin. When Putin invades Ukraine, in 24 hours nobody was talking about Batmanakis anymore. It's finished. Vladimir Putin was the natural antidote. Megale, Vladimir, Bratan. Bratan Vladimir. O sea, what the world didn't do in 2 years, you do it in 24 hours. Oh, yeah, da, хорошо, хорошо, my ass. Хорошо, my ass. Because the guy said, no. We're going inside. It's a special military operation, which is a euphemism. Special military operation. Так, сири, малака, it's a war. No, нет, war. What нет war? It's asymptomatic. Because remember the period of asymptomatic. No, you are, but you're not. It can be a false positive. What do you mean by false positive? It's a positive, but it's a false positive. Ah, so it's a false positive, it's a true negative. Yes? But you can also be false negative. Τι λες, μωρέ μαλάκα. So if it's a false negative, it's a true positive. Yes. Μαλάκα, this is the variant. I am, but I'm not. I'm not, but I am. And they drove us crazy with this, and nobody said anything. Nobody. People were just accepting, because this is how they brainwash us. They brainwash us. False positive, false negative, Daxamore, Malaga, I take it. It's very hot here. I don't want to take my clothes off, because I want you to contact me in Tinder. Yeah, because in Tinder I'm naked. Not completely naked, so that there is surprise, no? And they start to learn, Malaka Vladimir, what are you doing? It's an asymptomatic war. Asymptomatic, so it's a war, but it's not a war. Hey, yeah, we're a special military position to denazify. What? Denazify. Nazi from the Nazis. from Hitler, the Nazis. Da! Malaka, the president Zelensky is Jewish. What are you telling me, Napoleon? Oh, no, нет проблем, my ass. O sea, you saying to Ukraine, we're coming to denazify you. Megale, what can I tell you? It's like, you know, remember when Bill Clinton, the young people won't remember. Well, Bill Clinton with Monica Lewinsky, by the way, Lewinsky, I thought she was Macedonian because there are a lot of ski here. There are a lot of ski in Macedonia. And I'm very impressed my country didn't use the Monica Lewinsky blowjob for propaganda against Macedonia. Normally Greeks do this. You see, a Macedonian gave the American president a blowjob in the Oval Office. Normally they do these things, Chris. Oval Office or Anal Office, because when they fuck the rest of the world, I call it the Anal Office. I'm sure most of you who follow politics and kind of will remember this. The guy appears on TV. He appears on TV, maximum audience, he says. And he looks at the camera and he says, I did not have sex with that woman. Bill Clinton. Megale, she gave you a blowjob in the Anal Office. So this tells you that blowjob is completely legal. It's not sex. So next time, for the men, you can tell her, give me a blowjob. What are you saying? It's okay, the American president got a blowjob in the Anal Office, it's okay. There is no problem, it's completely legal. Yeah, so this Vladimir comes in, no, we are going to denazify a Jewish president. What I'm surprised is that Israel hasn't said anything. When normally Israelis, you touch a Jewish dog in Buenos Aires, Argentina, and it's war.
It's war. They send the Mossad, they send the Shabak, they send the Shin Bet, they send everybody to save the fucking Jewish dog